Има ли слабост во системот за самопопишување? Програмерите тврдат да, статистика негира. Прва на проблемот укажа програмерка, која на Facebook напиша дека наишла на грешка во апликацијата за самопопишување наменета за граѓани од диаспората. Тврди дека секое лице кое ќе инсталира бесплатен VPN може да се попише од Македонија, иако ова апликација е наменета за македонските граѓани во странство. Пишувам за да ме исправите ако грешам или да пријавите ако е тоа потребно. Јас која живеам во Македонија успеав да се само попишам користејќи VPN. Штом инсталирав бесплатен VPN, веќе немаше ограничувања. Одбрав да сум кај нашиот северен сосед, го оставив мојот македонски телефон и без никаков проблем бев регистрирана и го пополнив прашалникот. Не се бараат никакви податоци за адреса од земјата каде што престојувам, а за причина за престој имаше повеќе опции, од кои последната беше друго или нешто слично. За да го провериме тврдењето, телевизија Телма побара помош од програмер. За помалку од 2 минути тој успеа да влезе во системот и ни ги објасни чекорите. Прво се отвора страницата на која пишува дека влез од Македонија не е дозволен. Второ се инсталира VPN клиент од која било држава во светот. Третиот чекор е враќање на почетната страница која сега дозволува регистрација. Се што е потребно понатаму е да се внесат податоци. Програмерите укажуваат и на други слабости, дека е и обичен платен прокси сервер ке ја заврши истата работа, дека апликацијата се отвора и со други пребарувачи, дека за проверка на матичен број е ставен на мод 11 проверка, што може да одобри и погрешен матичен број, затоа што нема никаква верификација на број што се внесува. Спорно за нив е и тоа што има само еден степен на верификација на корисник, преку мејл на кој се добива лозинка. Укажува дека би било добро да има и втор степен на заштита, мобилен со предефиниран префикс, задржава од која се попишува не е добра идеја, затоа што има апликации за преземање на броеви со разни префикси. Државниот завод за статистика негира дека апликацијата е пробиена, но и да е така, тврда дека по собирањето на податоците таа база ќе се спои со базите на гранична полиција, МВР, ПИОМ, АВРМ и ФЗОМ, а врз база на матичен број ќе се отстранат евентуалните дупликати или злоупотреби, ќе потенцира и казните доколку некој ја злоупотреби апликацијата. Тој што ќе уништи, прикрие, оштети, преправи или на друг начин ќе стори да бидат неупотребливи внесените податоци на пописната апликација, ќе се казни со казна затвор од најмалку 3 години. Програмерката која ја откри грешката не сакаше да даде изјава пред камера, ни пиша дека се надева дека предупредувањето на заводот не се однесува на неа, туку на тие што ќе го скријат проблемот, односно вистински ќе се попишат на овој начин. Согласна е дека има кривично дело ако почнат луѓе да се попишуваат низ дупката која ја увидела и тестирала, но вели дека токму затоа ја објавила. Убедена е дека не е единствена која ќе го видеше проблемот, затоа што е премногу лесно да се најде. Тестот веднаш го објавила, а денеска ги повика и од заводот да го затворат профилот, затоа што незината цел е да укаже на проблемот, а не да влезе во крајните податоци на пописот. И незините колеги програмери кои ја поддржаа нагласуваат дека нивните тестови не се компјутерски криминал, само се потенцираат техничките пропусти кои отвораат зобнежи и во методолошка смисла на самата операција за попишување.